Здраво на сите, мило ми е што заедно ќе се дружиме преку DM Beauty кампањата, каде што повторно ќе зборуваме за шминка, но сега од малку поинако фало. Овој изглед го создадов со шминките од Трендита и најмногу го користев овој ајлайнер, кој е мојот најомилен производ. Сега ќе ви објаснам како и зашто, тоа е мојот апсолутен маслев. Кога бев дете, воопшто не бев заинтересирана за оние работи кои што беа типични за девојчиња. Бев заљубена во видеоигри, лего куцки и обожавав да цртам. Воопшто не сакав да се дотирувам, да си ја средувам косата, ниту пак да се шминкам, бидејќи не ни знаев што е шминка. Се сеќавам кога мојата многу добра другарка за прв пат ми покажа туш за очи. Ми покажа како се нанесува и кога се погледнав во огледало бев фасцинирана од моктаната тенка и црна линија. Сакав да ја создадам совршената линија, па затоа седев и вежбав со часови, експериментирав со различни производи и техники и полека, но сигурно се совршував. Денес, тушот за очи е мој умилен производ, без кој што не можам да го замислам ни еден мейкап лук кој го создавам. Со ајлайнерот од Трендита се запознав од неодамна и од тогаш што е главниот виновник за создавање на совршената линија. Се прашувате зошто Трендита? Затоа што пред се поврзав со слоганот Be a voice, not an echo. За совршено создавање на тушот на очите потребни ви се три тенки линии. Она првата која што природно се е линијата на окото и е најблиску до трепките, потоа втората која што излегува од окото и е под агол кој вас најмногу ви одговара и најмногу ви се допаѓа, и третата која што го поврзува крајот на втората линија со средината на првата линија. Тука ќе добиете еден мал триаголник кој го пополнувате, нанесувате малку маскара, интензивно боја на устните и сте спремни во освоите светот. Толку од мене во овој видео, останете ми прекрасни, убави расположени и продолжете да освојувате. Се гледаме во наредна прилика и останете ми поздравени.